Денеска, во име на сите вас, сакам да им оддадам признание на сите оние што го направија и го правеа СДСМ, на сите оние што го градеа, на сите оние кои му помагаа. И господине председател на Република Македонија, денеска многумина од нас немаше да бидат ниту во оваа сала, ниту во ова друштво, да не направевте вие и десетици, стотици и илјадници други ваква голема партија.